Библиска доктрина. Ова тромесечие ќе ја проучуваме тематиката на првото и второто послание до Коринтијаните. Четврток, 13 август. Вера, надеж и љубов. Досега дознавме дека љубовта е трпелива, добра, радосна, отпорна, полна со вера, надеж и долготрпеливост, бидејќи Исус е сето тоа. А кога еднаш ќе ги согледаме сите тие особини во Исуса, следниот чекор и да го имитираме. Тоа е она што Павле го сакал за коринтијаните. Меѓутоа, ако го отстраниме она не од 8 особини што љубовта не ги поседува, добиваме прилично добар опис на однесувањето на коринтијаните во нивниот црковен круг. Тие биле завидливи, фалбаџии, арогантни, непристојни, барале своји права, лесно се навредувале и вниманието го насочувале кон грешките на другите. Павле ги искористил глаголите што најмногу одговараат на ситуацијата во Коринт. Верлин Ди Верберги, 1 Corinthians, The Expositor's Bible Commentary, Romans, Galatians, Revised Edition, Grand Rapids, M.I. Zondervan, 2008, страна 372. Коринтијаните имале многу да научат, а исто така и ние. Откако опишува што љубовта прави, а што не, Павле ја завршува оваа глава, нагласувајќи ја вечната природа на љубовта, со цел да го поттикне практикувањето на вистинската љубов. Еден ден, пророштвото повеќе нема да биде потребно. Ќе зборуваме само еден јазик, а делумното човечко знаење ќе отстапи место на сосема новото познавање на Бога. 1 Коринтијаните 13:12. Даровите на духот ќе престанат да се даваат кога ќе исполнат целта на своето постоење. 1 Коринтијаните 13:10. Но љубовта никогаш не пропаѓа. 1 Коринтијаните 13:8. Исто така, кога Христос ќе се врати, верата ќе отстапи место на гледањето. 2 Коринтијаните 5:7. И она на што долго време сме се надевале ќе стане реалност. Римјаните 8:24. Но најважно од се, љубовта за секогаш ќе трае, како печат на карактерот на нашиот троеден Бог. Сепак, во известна смисла, и верата и надежта ќе траат за секогаш. Верата како искуство на спасение, Римјаните 4:3, и надежта како желно исчекување нови задоволства и ново знаење на новата земја. Ќе го обележуваат искуството на искупените за сите времења. Но љубовта, Божјата љубов, за секогаш ќе преовладува. Многу скоро ќе го здогледаме нашиот Господ лице в лице. 1 Коринтијаните 13:12. И додека не дојде тој ден, од нас се очекува да го дефинираме нашиот живот според овие три доблести: вера, надеж и љубов. Оваа тријада ја представува полнотата на христијанскиот живот во духот. Затоа толку често се зборува за неа меѓу христијаните. Римјаните 5:1-5, Галатјаните 5:5-6, Ефесијаните 1:15-18, Ефесијаните 4:1-5. Но љубовта сепак е најголема. Впрочем, таа е единствената доблест со која се опишува вистинската природа на самиот Бог. 1 Јованова 4:8. Размислете за оваа изјава. Бог е љубов. Како точно да разбереме што точно значи ова? Иако можеме само делумно да ја разберем, зошто таа изјава е толку добра вест за нас?